издание на регионалните вести. Институтот за животна средина при Универзитетот Негоисточна Европа е во завршна фаза со поставувањето на 3 мобилни станици во Тетово, кои ќе го мерат квалитетот на воздухот. Проектот кој треба да ја даде реалната слика за аерозагадувањето во градот е финансиски помогнат од Министерството за животна средина. Квалитетот на амбиенталниот воздух во Тетово во иднина ќе се мери со 3 мобилни станици кои ќе бидат поставени на различни локации во градот. Само на таков начин може да се утврди просекот на нивото на загадување, а истовремено ќе се детектираат причинителите на аерозагадувањето. Сметаат од Институтот за животна средина при Штоловиот универзитет, чиј експертски тим работи на реализација на овој проект. Опремата за станиците пристигната. Се очекува да бидат монтирани наредниот месец. Веќе се стигнати и очекуваме многу брзо да се монтираат, да се стават во функција, да се тестираат, да се направи информацијски систем за вовлекување на тие податоци и многу брзо ќе се видиме заедно и ќе видиме какви податоци тие, почетни податоци тие даваат за многу индикатори, климатски индикатори, особено тоа што во денешен интерес за квалитетот на воздухот. Во едно такви станици да замислиме ке може да ставиме едно возило, па во текнат на градскиот автобус во Тетово да вртат тие цел ден, едноставно ги собират податоците со GPS точно во секоја локација, да ние секоја секунда или секој 5 секунди имаме примање на информациите во моментот и за да може да имаме реална слика точно во градот, ако се јави поголема потреба, поголем број на станици да се инсталираат во самиот град. Доколку се утврди да на одредена територија, на одредени сообраќајници, од бројот на возила и гужва на возилата има поголемо загадување од нормалното, го надмина оној праг за кој што претходниот презентер спомена да едноставно таа сообраќајница се затвори. Нивото на аерозагаденост во Тетово деновиве покажува големи вредности. PM10 частичките неколку пати ги надминуваат дозволените граници. Министерот за животна средина Нурхан Изири вели дека институциите преземаат мерки за намалување на аерозагадувањето. Изработен е национален план за квалитетот на воздухот, а се работи на локални планови за откривање на изворите на загадување и утврдување на мерки за намалување на штетните частички во воздухот. Колку интензивна работа би ни требало ние да имаме излез од таа ситуација. Меѓутоа, јас сум оптимист поради тоа што веќе изготвуваме, веќе интензивно работиме околу тие планови и се разбира и владата, како што веќе сте информирани, интензивно работи околу среднорочните и долгорочните мерки. Ние веќе започнавме со гасификацијата, значи благовремено во втора половина на оваа година ќе се започне и секундарната и терцијалната мрежа да се изготви за сите градови во државата. Тоа е еден чекор напред кој ќе не води кон намалување на загадувањето. Според министерот Изири, наредниот месец ќе се дознае и колку влија индустријата со обраќањето и начинот на загревање врз загадувањето во Скопје и Тетово. Овие анализи ќе бидат добиени како резултат на поставените филтри на повеќе локации во овие два града, кои за минативе неколку месеци ги абсорбира различните штетни честички кои се спуштаат во воздухот. Во основното училиште Мустафа Кемал Ататурк во Гостивар се одржа презентација за значењето на водата и важноста за нејзино рационално користење. Пораките, податоците и сите останати материјали за настанот беа подготвени на француски јазик. Основците од Гостиварското училиште Мустафа Кемал Ататурк ги споија своите знаења по француски јазик и екологија. Заедно со професорите по француски организираа настан со повеќе активности за значењето на водата, важноста за нејзино рационално користење и заштита. Она што го научиле на оваа тема го покажаа преку видеопрезентација, цртежи со пораки, експерименти, музика. Денеска децата ќе ги изложат своите познавања, односно она што сами го сработија во текот на овие 5 недели што работеа заедно, сите заедно, значи црта, учеа све што е се она што е важно за водата, значи што е водата, каква важност имаме, ќе презентираат, значи имаме презентација, имаме потоа неколку обиди кои што ќе бидат тука дадени и на крај ќе има една хорска песна. Настанот кој што го организираме се одржува со цел да се подигне свеста на луѓето и на децата, се разбира, за водата и нејзината важност. Се организира после една одржана обука во Скопје од страна на Француски институт, на која што ни се дадоа материјали за водата и ние решивме со таа тема, со децата да работиме на оваа тема и
да ја промовираме водата како нешто што е најважно за луѓето, за животот на луѓето. Учениците велат дека подготовката за презентацијата им била интересно искуство. Во пораките беа едногласни дека водата значи живот и треба да се чува. Јас сум Тамара Марковска, учам во 7 оделение и денес сме тука за да испратиме порака да ја зачуваме водата и да не ја загадуваме затоа што таа е нашето богатство. Јас сум Викторија Серафимовска, учам во основното музичко училиште Мустафа Кемал Ататурк, 7 оделение сум и се надеваме дека повеќе нема да ја загадуваме нашата околина и да ги оставаме чисти водите, да не ги фрламе отпадоци во. Настанот посветен на водата во основното училиште Мустафа Кемал Ататурк во Гостивар го проследија и гости од Институтот за француски јазик во Скопје и од Француската алијанса од Тетово. Учениците од основното училиште Кирил Пеќиновиќ од Теарце денес преку практична настава учеа за климатските промени. Проектот е на USAID, а го спроведува Милиеу Контакт Македонија во вкупно 10 општини во земјава. Така наречениот зелен камион денес ја посети општина Теарце. Учениците од основното училиште Кирил Пеќиновиќ имаа можност, користејќи лабораториската опрема од камионот, да научат за климатските промени. Тие преку практична настава се оспособија за вршење на научни мерења на појави во атмосферата, хидрологијата и почвата, поврзани со климатските промени. Проектот Општински стратегии за климатски промени е на USAID, а го спроведува Милиеу Контакт Македонија. Се работи за практична настава од областа на климатските промени, која што се реализира во рамки на проектот на USAID за Општински стратегии за климатски промени, што го спроведува Милиеу Контакт Македонија. Инаку со оваа активност почнавме на 22 минатиот месец и досега посетивме 18 основни училишта во општините Прилеп, Кривогаштани, Пехчево, Делчево и Виница, каде што околу 2600 ученици се едуцира за климатските промени, за глобалното затоплување, преку изведување на практични вежби и експерименти со користење на лабораториската опрема, што е дел од зелениот камион, кој што исто така е составен уникатен елемент од оваа активност. Денеска сме во општина Теарце, во основното училиште Кирил Пеќиновиќ и на наше огромно задоволство повеќе од 220 ученици ќе ја посетат оваа настава од 6 до 9 оделение, а веќе од утре продолжуваме со посета на основците во општина Боговиња. Значи, во оваа активност се вклучени основните училишта од сите 10 општини кои што се вклучени во овој проект на USAID. USAID има за цел да ги поттикне основните училишта да воведат, развијат и спроведат ефективна програма за практична настава и истражувачко образование од областа на климатските промени, за да се зголеми јавната свест за климатските промени и да се инспирира следната генерација на активности за заштита на животната средина и борба против климатските промени. Денеска во нашето училиште се одржува проектот, се реализира проектот поддржан од USAID, финансиран од USAID и поддржан од Милиеу Контакт. Исто така во нашето училиште денеска ќе учествуваат 220 ученици од трите наставни јазици, турски, македонски и албански. Тука ќе бидат исто така опфатени сите наставници што предаваат биологија, хемија, природни науки и наставници од оделенската настава. Јас бев на семинар каде се запознавме со проектот и исто така во координација со директорот и беше прифатен тука да се реализира овој проект, бидејќи целта на овој проект е да се подигне свеста кај учениците за климатските промени, да влијаат тие како идната генерација на нашето општество, да тие да можат понатаму овие познавања денеска што ќе ги добијат да ги користат во иднина. Проектот на USAID за општински стратегии за климатски промени, освен во општина Теарце, се спроведува и во општините Боговиње, Маврово, Ростуше, Прилеп, Кривогаштани, Пехчево, Делчево, Виница, Богданци и Студеничани.
Вработените во Тетовскиот основен суд денес се приклучија на штрајкот на Синдикатот на работниците од управата, правосудните органи и Сдруженија на граѓани на Република Македонија УПОС, измени на Законот за судска служба и зголемување на платите на судските службеници се дел од нивните барања. Синдикатот на работниците од управата, правосудните органи и Сдруженија на граѓани на Република Македонија УПОС од денот на донесување на Законот за вработените во јавниот сектор, Законот за административни службеници, Законот за судска служба, Законот за инспекцијски надзор, измените и дополнувањата на Законот за извршување на санкции, Законот за шумите и останатите посебни закони кои ја регулираат работата на членовите на Синдикатот на УПОС, превзема активности за промена на лошите законски одредби од овие закони. Со цел да се променат неповолните законски одредби, Синдикатот на УПОС повеќе пати одржа состаноци со министрите за информатичко општество и администрација и испрати предлози и забелешки на оние закони, а беа доставени и голем број писмени дописи со кои се бараше да се излезе во пресрет на барањата на Синдикатот на УПОС и да се променат неповолните законски решенија и да се намали незадоволството кај вработените. Поради горе изнесеното, наведеното, Синдикатот на УПОС на седница на председателство донесе одлука за штрајк во судовите во јавната управа. Согласно одлуките, судовите ќе одржат тродневен штрајк на 23, тоа е денес, 24 и 25 март 2016 година, а јавната управа ќе одржи еднодневен штрајк само на 25.3 2016 година. Штрајкот на 25.3.2016 ќе се одржи со одржување на протест пред Министерството за правда, Министерството за информатичко општество и администрација, а ќе заврши пред владата на Република Македонија. Сдруженијето на судска администрација, помогнато од Синдикатот на УПОС, ги има следниве барања. Измени на Законот за судска служба, тој што би бил земен во предлог текстот и заработен од работната група. Активна вклученост на Сдруженијето и Синдикатот при изработка на конечната верзија на изменените на Законот за судска служба. Зголемување на платите на судските службеници. Исплата на наветеното, но неисплатеното зголемување од 5% и тоа ни е заедничко барање со Синдикатот на УПОС, враќање на работното време од 7:30 до 15:30 часот. Значи, може да се види дека овие барања воопшто не се неразумни и може да се најде заедничко решение за истите. Градоначалникот на Гостивар Невзат Бејта во прва посета на полициската станица во градот, откако е назначен командирот Гази Абдураими. Заедно со новиот командир ќе се залагат да работат во интерес на нашето општество во нашиот град и командантот на полициската станица или командирот на полициската станица е избран на демократски начин, така како што го бара законот, и ја имам добра соработка со новиот командир на полициската станица и соработката го правиме во интерес на нашето општество што живи во нашиот град. И ја користам ова посета кај командирот на полициската станица да им кажувам на граѓаните дека треба кај командирот и на сите вработени во полициската станица да имат респект, пошто тие работат ден и ноќ и се грижат за нашите граѓани во Гостивар. Ако нешто имат проблеми граѓаните, не треба тие проблеми меѓу себе да ги решат, туку треба да го пријават секој ситен случај, да го пријават во полициската станица во нашиот град. Значи за нивните права, нивното движење, нивниот имот, заштита нивниот имот. Значи соработката ни е со градоначалникот во ниво и значи ќе продолжиме, имаме поддршка и од општина и исто така го поздравувам и началникот на СВР Тетово заедно со неговите колеги при СВР Тетово, значи за поддршката за Гостивар што ни го дават, врска со превземање мерки превентивно и значи постапување по законот за полиција. Разбојништво во Тетовско Беловиште. По заканите разбојниците се офајдиле со златен накид, а оштетената со бегство низ прозорец од куќата успеала да го пријави случајот во полиција.
63-годишна жена од тетовското село Беловиште ноќеска околу 2 часот и 30 минути пријавила разбойништво, што во нивната семејна куќа го извршиле две непознати лица, маскирани со црни фантомки на главите, информираат од СВР Тетово. Според полицијата, откако на неутврден начин влегле во приземјето на куќата во која се наоѓал и сопругот на возраст од 89 години, разбойниците веднаш се упатиле во спалната во која спиела жената, ја разбудиле и заканувајќи се дека ќе ја убијат и барале пари, а потоа со маичка и ги врзале рацете и ја заклучиле во собата. Исплашена за својот живот, таа им ги дала златните обетки, пошто од масата одзели 2 златни прстени и ја напуштиле куќата. Жената успеела да ги одврзе рацете и низ прозорецот од спалната излегла, а потоа го пријавила случајот. Извршен е увид и се расветлуваат сите поединости поврзани со пријавеното и се работи на откривање на сторителите. 6 возила и 4 возачи се исклучени од сообраќај во вчерашната акцијска контрола спроведена во Тетово. При контролата на автобуси и минибуси, полицијата кај дел од нив утврди неисправни сопирачки, истечена регистрација, претовар, некористење сигурносен појас и друго. Полициски службеници на секторот за внатрешни работи Тетово вчера во Тетово спровеле акцијска контрола со која вкупно биле опфатени 20 на возила кои вршат јавен превоз на патници, претежно автобуси и минибуси. Кај 3 од нив откриена неисправност, односно 2 возила воопшто не се јавиле на технички преглед, додека едно имало неисправни сопирачки. Покрај ова во акцијата констатирани се и 20 на други прекршоци, 6 истечена регистрација до 30 на 30 дена, 2 возила со напукнати предни стакла, едно со претовар, едно управување со несоодветна категорија, едно некористење сигурносен појас, едно неносење возачка дозвола и така натаму. Откриените прекршоци во вчерашната акција заокружени се со 4 мандатни, 14 прекршочни платни налози и 2 опомени. Покрај оваа, заради утврдените пропусти и недостатоци од сообраќај биле исклучени 6 возила и 4 возачи. Активности со слична цел и содржина ќе следат и во наредниот период, не само за контрола на техничката исправност на возилата, туку и за вкупното однесување на сите учесници во сообраќајот. Во тој контекст СВР Тетово повторно апелира до возачите максимално доследно да ги почитуваат важечките правила и прописи. Ова посебно се однесува на младите кои неретко знаат да бидат неодговорни, односно нагло да ја зголемат брзината на возилата што ги управуваат, да прават шкрипење, кругови и слично, затоа што тоа представува прекршок за кој е предвидена глоба од 45 евра во денарска противредност, доколку ваквите опасни сообраќајни екзибиции ја загрозуваат безбедноста на другите учесници, тие ќе се соочат и со кривична одговорност. Со соопштение до јавноста се обрати социјалдемократската младина на Тетово. Алармираме за целосната негрижа и лошата состојба во која е донесен македонскиот спорт последнава декада, поради целосното погрешно водење на државата од страна на политичка елита, која на ниту еден начин не покажала досега одговорност, ниту за младите, ниту за спортистите, се вели во соопштението на социјалдемократската младина на Тетово. Сите новоизградени спортски сали се направени за некој да се пофали со бројката, а не со квалитетот на истите. Имено во Тетово од неколку спортски објекти ниту еден не ги исполнува условите согласно пропозициите за надпреварување во прва лига во неколку спортови. Ситуацијата иста и во Гостивар. Кошаркарскиот клуб Гостивар мора да се откаже од амбициите за влез во прва лига, бидејќи во градот нема соодветна сала, нешто што во Тетово се повторуваше 3 пати со кошаркарскиот клуб Тебаскет. Салите не се ставени ниту во функција на спортските клубови, а од нив се бараат високи месечни ренти по термин. Поголем дел од овие спортски сали седат заклучени, а се отвараат само за партиски собири, се вели во соопштението од СДММ Тетово. Што се случува со фудбалскиот клуб Љуботен, каде е помошта од властите кон овој клуб, најстар фудбалски во Македонија? А фудбалскиот клуб Тетекс зошто ги игра домашните надпревари во Ѓорче Петров, каде се тука властите за да ги послушаат апелите на навивачите? Што се случи со машката одбојка во Тетовско, каде се одбојкарскиот клуб Лешок, одбојкарскиот клуб Југохром? Стои во соопштението. Од состојбите во репрезентациите, репрезентативците не можат да ги обезбедат патните трошоци до местата каде се одржуваат турнирите, а во нашите домашни елитни надпревари, дури и топката е подарок од странски клубови.
Спортскиот центар во Тетово е руиниран, а не е изградено ниту едно игралиште. Единствените два терена за рекреативците беа узурпирани и на нивно место се изгради фудбалски терен, кој повеќе од 3 пати се преправаше. Предпоставуваме на различен тендер за набавка на опрема. Не постои ниту еден парк, ниту една патека за джогирање, ниту има услови за велосипедизам. Искажуваме загриженост за ваквиот однос на властите, како локални така и централни, кон состојбите во спортот и вистинските спортски работници и спортисти, кои се револтирани и разочарани од спортската перспектива, а одбиваат да присуствуваат на наместени партиски средби, стои во соопштението на социјалдемократската младина на Тетово. За крај една вест од спортот. Со неколку медали се вратија тетовските средношколци од државното првенство на училишен спорт во карате, одржано во Прилеп. За прв пат учесниците на првенството се надпреваруваа во дисциплината кумите. Успеси постигнаа тетовските средношколци на државното првенство на училишен спорт во карате, кое неодамна се одржа во Прилеп. На надпреварот учествуваа 296 каратисти од 39 основни и средни училишта. За прв пат учесниците се надпреваруваа во дисциплината кумите. Од економското училиште 8 септември во Тетово настапија Љубиша Кузмановски и Симона Симовска, додека од медицинското училиште Никола Штењ се надпреваруваа Ѓорѓи Богоевски, Сандра Спасовска и Вероника Симјановска. Јас сум Сандра Спасовска, имам 15 години, ученичка сум во Средното медицинско училиште Никола Штењ во Тетово. Учествував на државното првенство по карате, кое се одржа во Прилеп и го освоив третото место во категоријата кадети и женски, минус 54 килограми. И би сакала да го поздравам нашата најголема поддршка, професорот Перица. Јас сум Симона Симовска, имам 15 години, ученичка сум во Средното економско училиште 8 септември Тетово. На државното првенство, кое се одржа во Прилеп, го освоив првото место во категоријата кадетки плюс 54 килограми. Да се заблагодарам на мојата најголема поддршка професорот Томас и на мојот ментор Перица. Јас сум Љубиша Кузмановски, ученик сум на Средното училиште 8 септември Тетово, на пресното државно првенство во Прилеп, освоив трето место во категоријата прва и втора година машки плюс 70 килограми. Сакам да се заблагодарам на мојот професор Томас. Јас сум Ѓорѓи Богаевски, ученик сум во Средното медицинско училиште Никола Штењ. Во државното првенство за средни училишта освоив второ место во категоријата плюс 75 кг. Јас сум Вероника Симјановска, сум ученичка на училиштето Никола Штењ. Јас бев присутна на државното првенство во Прилеп, кое се одржа во Петлокот. Јас ја освоив третото место во категоријата плюс 54 кадетки. Тетовските средношколци кои учествуваа на надпреварот во Прилеп се каратисти, членови на клубовите Љуботен од Тетово, Тигар од Беловиште и Илинден од Брвеница. Условите на идомени и понатаму се влошуваат. Дождот и лошите временски услови се како солна отворена рана за бегалците. По вчерашната најава на дел од волонтерските организации и на УНХЦР дека се повлекуваат од кампот. Шаторите одново тонат во кал, бегалците во студ, а со повлекувањето на волонтерските организации се стравува дека бегалците ќе останат и без донациите со храна и вода. Миси ни информира дека во прифатниот центар во Гевгелија волонтерите остануваат, да им помагаат на бегалците и нема да се повлечат. Во Идомени пак, никаде ги нема ниту првите 6 вагони за спиење, што ги најави грчката железница, како привремено засолниште за бегалците. Железницата најави дека ќе обезбеди вагони за спиење кои вкупно ќе можат да сместат околу 800 бегалци. Мала, но неопходна помош за бројката од 12 до 13.000 бегалци, кои се на Идомени. Стотина мигранти го блокираа граничниот премин Евзони на македонско-грчката граница од страна на Грција. Тие скандираат да се отворат границите и полицијата да ги пушти да транзитираат низ македонската територија. Во Белгија се зголемени безбедносните мерки и започнаа пребарувањата и претреси низ земјата по вчерашните експлозии на бриселскиот аеродром и во метростаницата, во кои загинаа најмалку 34 луѓе, а за кои одговорноста ја презеде екстремистичката група Исламска држава.
Белгија подигна тревогата од тероризам на највисоко ниво и испрати дополнителни 225 припадници на безбедносните сили во Брисел. Во нападите беа повредени повеќе од 180 лица, а министерот за здравство Маги де Блок изјави дека многумина се во сериозна состојба. Белгиските безбедносни сили спроведоа рации во областа Шербек, во Брисел и нашле експлозиви и знамето на Исламската држава. Белгиските медиуми објавија фотографија на безбедносната камера, на која 3 млади момчиња туркале количка, натоварена со багаж на аеродромот. Според извештаите, двајца од нив се осомничени дека се кренале во воздух, додека официјални лица изјавија дека се во активна потрага по трет човек како осомничен напаѓач. Трите лица уапсени во Турција, за кои се верува дека се припадници на така наречената Исламска држава, планирале напади врз германски дипломатски мисии и училишта во таа земја, кои минатата недела биле затворени поради терористички закани. Тројцата мажи, турчин, ирачанец и сириец, се уапсени вчера под сомнение дека планирале нови напади во Истанбул, а полицијата постапила врз основа на информации на турските и германските разузнавачки служби. Осомничените планирале напади врз германските интереси во Турција. Германија минатата недела ја затвори амбасадата во Анкара, конзулатот во Истанбул и германските училишта во двата града, а германскиот министер за надворешни работи Франк Валтер Штајнмајер наведе дека постојат многу сериозни индикации за планирани напади. Германската полиција уапси 3 лица со белгиски регистерски таблички во близина на границата со Австрија и во тек е истрага за тоа дали тие планирале напад. Представник на полицијата соопшти дека тројца осомничени се од Косово и оти биле уапсени вчера пред нападите во Брисел, во кои загинаа најмалку 34 лица. Апсењето е извршено на автопат во јужната држава Баварија по добивање разузнавачка информација дека осомничените планираат сериозен криминален акт против државата. Според представникот на полицијата досега нема индикации дали трите лица имале некаква врска со нападите во белгискиот главен град, но оти таа можност не може да се утврли. Германија ги зголеми безбедносните мерки на аеродромите, железничките станици и на границите со Белгија, Франција, Холандија и Луксембург по вчерашните експлозии во Брисел. Денес имавме облачно време со врнежи од дожд, дуваше умерен ветер од југоисточен правец. Утринските температури се движе од 3 до 8, а дневните од 14 до 18 степени. Според управата за хидрометеоролошки работи, утре не очекува облачно време со врнежи од дожд и посвежо. Ќе дува умерен северен ветер. Утринските температури ќе се движат од 3 до 8, а дневните од 7 до 15 степени. Го завршуваме и ова издание на регионалните вести. Пријатно!